Антикорупциска официјално ќе проверува дали министерката за финансии знаела за пропаѓањето на Еуростандард банката пред да се ги извлече своите пари. Наташа Каџиспирковска Степанова известува за овој случај. Наташа, отворен е предмет, што ќе следува? Да, цаци, во постапката што ќе следи понатаму, Антикорупциската комисија ќе собира информации од Министерството за финансии и од Народната банка. Според изјавата што денеска ја добивме од председателката на Државната комисија за спречување корупција, од овие информации ќе може потоа хронолошки да се види дали министерката имала информации за да си ги повлече своите пари пред пропаѓањето на банката или одлуката да ги повлече парите е донесена независно од тоа каква била состојбата во оваа банка. Предлагам да ја слушнеме изјавата на председателката на Комисијата за спречување корупција. Дали министерката си имала веќе претходно план за да си ги повлече средствата или едноставно доаѓа до поклопување на двата тајнизи, то останува да го утврдиме сега. Мислам, таа нема кривична одговорност, бидејќи не украла туѓи пари, си ги повлекла своите пари. Но дали информацијата послужила во моментов да си ги повлече своите пари за да се заштити, тоа е оно што е за нас како антикорупциска интересно. И дали, например, нејзини пријатели, исто така, сега карикирам, мислам, зборувам, малку по, така, да речеме, по-широко гледање на предметот. Дали ја споделува по информацијата при други да повлечат? Тоа би било веќе злоупотреба. Дали има судирни интереси во случајот кога министерката за финансии Нина Ангеловска ги повлекува своите депозити од веќе пропаднатата Еуростандард банка? Е прашање кое што денеска и го поставив и на председателката на Transparency International Слаѓана Тасева. Тасева во изјавата за Сител вели дека не само антикорупциска, туку повеќе институции ќе треба да се вклучат и да го испитаат овој случај. Таа посебно одека зборува за Управата за финансиско разузнавање, кои што и тоа како можат да дадат придонес во истрагата и да доведат до одговорот на прашањето дали Ангеловска имала информации кои што другите штедачи во Еуростандард банка ги немале. Ја слушаме изјавата на Тасева. Прашањето е многу, како да кажам, и содржи повеќе елементи. Дали имало можност и други да добијат таква информација, освен министерката, дали да и била во привилегирана положба или не била, дали ја злоупотребила таа привилегирана положба или не, ние веќе слушнавме одредени обиди да се амнестира однесувањето на министерката. Меѓутоа, сепак и во тие области постојат одредени правила на однесување и доколку и во тој комитет финансиски за ваков тип на прашања кога се расправа мора да постои кодекс на однесување и кои од информациите можат и како треба да се користат воопшто и што значи тоа ако се искористи информацијата за себе. Опозицијската ВМРО-ДПМНЕ и денеска реагира за овој случај кој што тие го нарекуваат вториот тат. Од таму имаат два сомнежи. Првиот сомнеж е дека луѓе блиски на власта ја турнале банката во пропаст, а вториот сомнеж е дека исто така луѓе блиски на власта ги искористиле информациите за да си ги извлечат парите од банката. При тоа не воделе сметка за околу 20 милиони евра кои што ќе останат ненаплатени, а исто така не воделе сметка и за стотина илјади граѓани кои што имале тука пари и чии сметки сега се замрзнати. Ја слушаме изјавата од ВМРО-ДПМНЕ. Несомнено, како управителот на макроекономијата во државата се наметнува сомнежот. Дали додека сега има измамени штедачи, Нина Ангеловска ја искористила својата повластена позиција за да си ги спаси своите пари. Од своја одговорност не може да се извлече и Народната банка на Република Македонија, која нетранспарентно и сомнително го управуваше целиот процес. Наташа, докаде е постапката за стечајот на Еуростандард банка? Цаси судот денеска извести дека стечајот за Еуростандард банка е отворен веќе во петокот. Назначен е и стечаен управник Душко Тодевски. Првото рочиште е закажано за 8 октомври оваа година. Инаку само сакам да дополнам дека ние денеска во текот на денот се обидовме да добиеме став од министерката во финансии за финансии по однос на тоа дека Антикорупциска отвора предмет за нејзиниот случај. Меѓутоа не добивме одговори, заради тоа ќе искористам оваа можност да кажам дека таа вчера ги демантираше информациите и рече дека немала никакви информации пред да донесе одлуката за да си ги повлече своите пари од Еуростандард банката. Наташа, ти благодарам. Доколку има нови информации, очекуваме во централниот дневник.